Zamislite koliko neobično bi zvučalo, koga ti vi rečam, bef na svadba vo Malezija, vo Kuala Lumpur. Jasna vistina bef na takov svadben čin, koga se spojuvat vo bračna zajednica na kineskinja i jedan indijec. Присуствував на таа раскошна процесија за да ви сугерирам како се мешале нациите, животниот сон на Александар Македонски и како меѓу Индија и Кина настанала Индокина и Малезија како неизин составен дел. Може би така личи да го започнам ова патешествие низ Малезија, која како продолжена рака се спушта од Тајланд кон океанот, составена повеќе од вода отколку од земја. Куала Лумпур беше првото пристаниште што ни се откри со целата своја колоритност на нации, носи, карактери, религии, кујни, јазици. Заболените девојки и целата атмосфера што не окружуваше на еден од многуте пазари на Куала Лумпур се показател дека во оваа земја исламот е државна религија. Најпродавана стока по пазарите на Малезија се шамиите. Тие се дел од иконографијата на Куала Лумпур. Затоа, најпрвин ќе проговориме за светилиштата од исламската вероисповест и за луѓето што најмногу му веруваат на Мухамед и се што прават, прават во негово име. Во исламистичкиот центар влеговме не од религиозни побуди, тука да ги спомнеме луѓето што се најзаслужни за развојот на оваа земја. Тука се погребани тројцата досегашни премиери на независна Малезија, првиот што се избори во 1957 година за независност, кога Малезија е прогласена за кралство, и двајцата по него што ја создаваа модерна Малезија. Има уште еден подготвен гроб за сегашниот премиер, кој е во голема предност пред обичните смртници, што уште за време на животот знае каде ќе почива тој и неговите заслуги. Значи, како што вели народот, си го спечалил гробот, ако тоа е некаква печалба. Центарот за исламистички истражувања е новоградба и е голем предизвик за сите оние што сакаат да навлезат подлабоко во тајните на исламистичкото учење, што сакаат да научат што рекол Мухамед и што треба да сторат за да бидат поблиску до него. Кога престојувавме во Куала Лумпур беа рамазанските пости. Илјанници верници беа упатени кон големата џамија Месид Џемик, украс на берговите на реката Гамбонг. Изградена е во 1909 година. Оваа џамија неверојатно се вклопува во ултрамодерните архитектонски решенија на центарот на градот. Овдека се уверив дека во различни земји на светот различно се практикува исламот. Имено, видов многу жени и деца кои беа упатени кон џамијата и кои ќе бидат дел од религиозната процесија што се подготвува. Постепено, откривајќи ви го системот наречен Малезија, наред дојде официјалната резиденција на неговото величество Јанг Петруан Агунг, кралот на Малезија. Овие позлатени порти со богата орнаментика, на која доминира националниот грб, се отвораат за влез само за неговото величество и за неговата свита. Сега над неговата безбедност бдеат парадни војници во став мирно, мрдаат само толку колку да кажат дека се живи. Во тие раскошни градини по царските закрила и цветјарите го нашле својот спокој, препуштајќи му се на својот. И цветјар да си во царските палати е големо предност, бидејќи си дел од царската камарила. Има многу мотиви во Куала Лумпур што од просторот заслужуваат да бидат пренесени на хартија, а сликарите што тоа го чинат пак заслужуваат да влезат во еден патепис, оти тие всушност го облагородуваат и го подсилуваат неговото значење. Градовите се како луѓето, имаат своје минато и неизвестна иднина. Како Куала Лумпур ќе се плопи во овие две нешта? Куала Лумпур е влезната порта на Малезискиот полуостров. Од мала населба
расфрлана на двете реки Кланг и Гамбонг. Денеска тој е административен центар на федерална Малезија. Двете реки во Куала Лумпур се сечат во строгиот центар на градот и му возможуваат на посетителот, освен градската бучава, високите облакодери и улиците полни со сообраќај, да се погледнат во мирните текови на реката и во низината крајбрежна богата вегетација. Историјата сакала Куала Лумпур да прерасне во град со многу контрасти во секоја смислена зборот. Едно од најпознатите колонијални згради е Султан Абдул, изградена во 1897 година, која во тоа време била седиште на англиската администрација. Денеска во оваа зграда е сместен врховниот суд на Малезија, во еден негов дел е сместен музеот за текстил, а низината убавина функционално се вклопува во парадата што се одвива пред неа на 31 август, денот на независноста. Денеска таа и нејзината околина преполна е со колоритни цветина, а мајсторски изведената зелена геометрија е ставена во неизбежните знаци на туристичкото препознавање. Во тој амбиент се вклопуваат и убавите жени, за кои во себе си велевме дека може би нас не чекаат. Во последниве 20-тина години Куала Лумпур прераснува во големо градилиште. Новите градителски сваќања му го менуваат првичниот лик, а со тоа и навиките на домородното население. Никој не предпоставувал дека во таа мала рибарска населба ќе изникнат и такви градби какви што се двете згради близначки. Тие до предизвестно време беа двете највисоки згради на светот, инспирирани се од петте клучни принципи на исламот. Високи се околу 452 метри. На 88 спратови може да се рече дека има луѓе колку за еден помал град. Двете згради близначки, како да ги фрлат во сенка старите куќи на малезиските домородци, правејќи ги инфериорни и одземајќи му ја убавината на старата традиционална архитектура. Но тоа не може секогаш да се рече за човечките навики. По улиците на Куала Лумпур, речиси во сите градски квартови, се подготвуваат и продаваат национални јадења, што пак му дава подруг шмек на градот. Оваа каша од ориз, вода и миризливи зеленчуци се вика Бобо Ламбо и е неразделен дел на фолклорот и кујната на малазиците. Има уште едно неодминливо обележе од таа ултрамодерна архитектура на овој град. Тоа е големата кула во Куала Лумпур, која колку што има естетска, толку има и практична улога. Висока е 421 метар и е една од највисоките градби во Југоисточна Азија. На неа се поставени преносните уреди за телекомуникација, има модерен ресторант и други деловни простори. На нејзиниот кружен дел има телескопи за да можеш поубаво да го видиш Куала Лумпур и од повисоко да го доживееш. Куала Лумпур има околу 1.500.000 жители. Тој е главен град на федерална Малезија, трговско, економско и културно средиште и моќен банкарски центар на Југоисточна Азија. Во него се измешани најразлични градежни стилови, што навидом оддаваат печаток за неговата несреденост, а одблиску ќе забележиме дека сите различности на градот се слеани во една целина со многу бои и со многу шарм. Имаш печаток дека целиот Куала Лумпур е на улица, се е на виделина, скриен е само шармот на заболените девојки. Трговијата, една од главните активности на малезиците, се одвива така на улица, по различните пески, по малите дочанчини. И веднаш помислат, од каде митот за Дедо Мраз во овие топли, спарни малезијски простори, каде никогаш не врне снег и каде температурата не паѓа по 25 степени.
Од многуте трговски центри во Куала Лумпур, ние ќе фрлиме поглед на Сово, трговскиот центар со голема репутација. Тука, како и секаде, има најразлична стока, простори за забава, места за влюбените двојки. Но од се, најпривлечно е што на неговиот петти кат има водопади кои му ја чуваат свежината на центарот и им даваат можност на сите посетители што потрошиле повеќе пари од предвиденото да си ја оладат душата. Куала Лумпур е град на вода. Тоа веројатно го забележавте и во овој дел на репортажата. Вода блика од сите страни, фонтани има на секој чекот, на площадите, пред банките, пред деловните згради, во дворовите на поимотните бизнисмени. За поимотните пак се наменети мајсторските изработки на различни садови од антимон во една фабрика за благородни камења, како и филигранските украси изработени од дијамант. Моите финансиски можности до сега дотаму да се напијам од садовите што ги произведуваат и да речам дека на вистина нивните производи држат ладно, се уверив и јас. Многу музичари, мадионичари, еквилибристи го заработуваат својот леп така на улица, продавајќи го собствениот талент. Тие викаат, гестикулираат, се преправаат. Тие бараат начин како околу себе да соберат што повеќе народ, да гледаат и да се чудат и се разбира ако сакаат да платат. Jadi ada mau saya tutup dia berapa? 10 ringgit sebelah makan, 20 ringgit sama 3 bulan makan untuk you pay tenaga. Untuk you pay physical, untuk you pay mental, untuk you pay... Тука заработуваат на попрефинет начин сликарите кои на платното го пренесуваат твојот лик поубав од како што си и те сликаат онаков како што сакаш да бидеш. Патот не доведе и до еден од најмистериозните хиндуистички храмови на 30 километри од Куала Лумпур. Тоа е храмот Шри Маријаман, место на кое се воодушевуваат посетителите и светилиште на кое му веруваат верниците. Овој храм го изградил еден индуистички свештеник, кој бегајќи од луѓето, стигнал до оваа висока пештера и тука почнал да ја реализира неговата фасцинација. За да стигнеш до него треба да разминеш 270 скалила, да се разминеш со многу луѓе и да видиш многу мајмуни кои се дел од неговата таинственост.
Многу мајки со деца се качуваа или слегуваа по скалилата на ова светилиште. Тука забележавме повеќе деца на главата измачкани со земја на жолте никава боја. Тоа мајките кои долго време немале челат, го носат првороденецот на молитва, се молат и мајките што сакаат да имаат деца, како и мајките кои имаат само женски деца, а сакаат да имаат син. Пештерата долга околу 500 метри е дом на лилјаците, дом на мистиката и дом на вербата. Од сите страни разни божества од индуистичката религија, бои што фасцинираат и ликови што подплашуваат. Оннадвор доаѓаат крикови на птици, одвнатре блескаат таинствени погледи на божествата кои во тој момент имаш чувство дека ти припаѓаат тебе. За многуте лица на Малезија зборуваат и различните светилишта за различна вероисповед. Од индуистичкиот храм Шри Маријаман слегувам по надолнината кон првата католичка црква Света Марија, изградена во 1894 година од англиските колонизатори. Стотина години таа е место на англиските католици што тука пуштиле корен и на малезиските домородци што ја прифатиле католичката вера. Седнат во црковната галерија ме обзеде чувство дека им припаѓам подеднакво на сите религии. За Малезија, за нејзината економска моќ и за нејзината независност се бореле многу борци. Благодарноста кон нивните подвизи е врежена во големиот обелиск на кој се запишани клучните датуми од историјата на оваа земја. Споменот за нив се чува во малезиската меморија, но е ставен на показ на сите што сакаат да го посетат овој комплекс, наречен Тугу Негара, или национален монумент на малезиската гордост. Борците од сите страни се обкружени со вода и изгледат како каубојци. Тие, како што пишува и на споменикот, паднаа за слободата на Малезија и затоа ги благословува Аллах. Нивните заслуги имаат длабоки корени, што симболично ги изразува дрвото на мирот, украс во ботаничката градина, што со високи естетски критериуми ја изградиле малезиските ботаничари. Ако сакате да навлезете подлабоко во историјата, тогаш посетете го Националниот музеј. Тука ќе ја видите првата локомотива, првата рикша, првата чеза, првата кола. Тука ќе се сретнете со садовите од керамика во различни форми и големини, предмети за секојдневна употреба, необични птици што личат на змеови, седла со кои кралскиот принц се носел на свадба. Ќе чуете многу легенди за многу музејски предмети. Музејска тишина ќе ве привлече театарот на сенки, што овдека има богата традиција. Тоа е нешто како театарот Караѓоз, што османлиите го практикувале во Македонија.
Ноќе Куала Лумпур е окапан во светлина. Личи како и другите азиски престолнини и по она што е присутно како атмосфера по улиците и булеварите, но и по светлечките елементи што ги оцртуваат рабовите на ултрамодерните градби со кои се гордеат и по кои се препознаваат. Куала Лумпур ја живее ноќта како и сите тропски престолнини. Пред да стигнеме во хотелот и пред да ги затвореме нашите уморни очи, влеговме во една продавница за традиционална медицина. Многуто видови на чај во ова фармација ме поттикна утре да ве одведам на утринска партија чај во еден кинески клан пред да заминам за Ланкави. Кон чајот во Малезија, особено во кинеските квартови, луѓето имат култен однос. Од се што видов за време на мојот престој во Куала Лумпур, најмногу бев фасциниран од салонот за чај, сместен во кинескиот кварт. Старите садови, чајарници, филџани, ибрици може да се видат во секој музеј, но она што го смисли на мајсторите, градувајќи го нивниот талент во дрвото, на вистина е редкост. Масите и столиците, чии форми навидум изгледаат груби, се вистински уметнички дела. Се е на дофат и ликот на Буда и посебните правила за пење на чај и длапки во дрвото и тумби на крајот, мостови, реки и планини плантажи со чај. Имаш печаток дека се е на едно место. Стотици видови на чај ти се на располагање, зависно од вкусот и од ефектот што сакаш да го постигнеш, зависно од расположението во кое си и релаксацијата што ти е потребна. Кинескиот клан го напуштивме со неверојатна топлина на душата. Го напуштивме Куала Лумпур, влезната порта на Југоисточна Азија и се упативме кон првиот остров Ланкави, цел на нашето патување во Малезија. Ланкави е митски остров со богато историско минато. Тоа е една област од вода и земја со околу 99 поголеми и помали островчиња. Сите островчиња имаат своја убавина, своја специфика, се разбира и своја митологија. Ние сме на најголемиот остров во неодминливиот мавзолеј Макам Машури. Митологијата на островот Ланкави е создадена од многу легенди. Во нив се зборува за морските чудовишта, за огромните птици што насон им ги грабале децата на родителите, се зборува за големите животни, се зборува за боговите што ноќе се капеле во планинските води. Но една од нив, посветена на девојката Машури, живи и денес. Јас ќе ви ја раскажам. Машури била девојче која била неправедно обвинета за неверство и погубена од тајландските војници кои пред 100 години го поседувале овој остров. Невиноста на неправедно погубеното девојче влегла во легендата. Легендата вели како знак дека била невина и во морална и во физичка смисла, кога ја погубувале, од нејзиното тело течело бела крв.
во предсмртниот час пуштила клетва проколувајќи го островот и луѓето што го сториле тој чин. Факт или фикција, таа анатема го следела островот 7 генерации по до пред известно време, кога постепено прераснува во голема туристичка мека. Мавзолеот Макам Машури ги чува спомените за невиното девојче. Куќата во која ги споминала младешките години е претворена во жив музеј, каде се свири домородна музика и се пеат домородни песни. Ланкави е прилично суф остров. Еднаш во годината се бере ворис наспрема другите делови на Малезија каде има и по три реколти. Луѓето се занимаваат со земјоделие и со сточарство, со рибарство и во последно време со туризам. Ние се упатуваме кон джунглите на Ланкави, се разминуваме со идилични пейзажи, пейзажи кои вклучуваат море, поле и планини. Вклучуваат и водопади, што ја прават разновидна понудата за туристите. Водопадите во Ланкави се украс што ја облагородуваат джунглата, што го плакнат незиното лице, што ја збогатуваат планината со уште еден звукот на водата. Многу капачи што ја предпочитаат благата наспрема солената вода ги користат тие благодети. Водата подеднакво ја чува и ја полива белата, црната и жолтата боја на човечката кожа, подеднакво им е пријател на сите раси и на сите припадности. Таа свежина што ја дели планината на два дела не беше доволна да ја угасне жетта на вашиот репортер застанат високо под топлината на малезиското сонце. Во джунглата на Ланкави посетивме едно село кое живее со изворноста на своите традиции, не прифаќајќи ги новите стандарди на животот. Луѓето живеат во куќи на колци, куќите имаат една голема соба, би рекол за групно спиење, и еден дел што може да се нарече кујна. Куќите се правени на колци за да можат луѓето да се заштитат од еден вид на црни тигри, што порано ги имало многу и што ги напаѓале луѓето. Луѓето се многу кротки. Те пречекуваат и испраќат со насмевка. Немаш чувство дека си во непронните шуми на Ланкави, во дивиот чепот на джунглата. За да стигнеш во утробата на джунглата, за да ја почувствуваш нејзината душа, луѓето направиле еден мост долг околу 1000 метри. Тука си сам, обземен од неизвестноста, од дивите крици на животните, на показ на нивните зачудени погледи. Одиш по дрвениот мост, обземен од необичната музика на джунглата, што ја слушаш, слушајќи си го тупотот на своето срце.
Чекориш предпазливо, ја освојуваш джунглата, се вртиш лево-десно, сакајќи да забележиш нешто што си го прочитал, што си го видел на филм или што си го замислувал. Крици, погледи, движења. Некој тајно те следи, некого јавно меркаш. Во таа неизвестност, голема возбуда престуваше кобрата, видена онака во нејзините природни услови, во джунглата, нејзиниот матичен дом. Таа гледка не исполни колку со задоволство, толку со желба да заминеме што поскоро. Пред да стигнеме во Куах, главниот град на Ланкави, погледајте една плантажа на каучукови дрвја. Каучукот и индустријата за производство на гума е водечка индустријска гранка во Малезија. Има непрегледни каучукови плантажи кои се во приватна собственост. Во одреден период на годината се засечува каучуковото дрво, подрезот се става котле во кое се собира капка по капка ова бело каучуково млеко и се транспортира до фабриките се до неговото финализирање. Основот Ланкави е познат и по еден друг производ, кристалот. Во фабриката каде што се преработува и во дизајнерските одделенија каде се создава неговата колоритност, различните видови на дизајн имаат различна намена. Има кралски кристал, за оние кои сакаат целосна ексклузивност, кристал кој се подарува на спортисти, кога сакаш да го одбележиш моментот на триумф и успех, има колекција за подараци што ги разменуваат деловни луѓе, но и кристал што се купува за да се подари на оној што ти е близко до срцето. Оваа девојка испраќа кристално јасна порака, што според нејзината лирска насмевка значи љубов. Куах е главен град на Ланкави. Од мало мирно градче со неколку улички денеска тој е град со широки булевари, бизнис центар со многу атрактивни трговски дуќани. Тој всушност и целиот остров е безцаринска зона, каде цените се мощни популарни. Куах е мешавина на старите домородни живелишта, на колониални градби и на модерни згради. Легендата вели дека градот изникнал на местото каде двајца джинови го делеле Мегданот, расчистувајќи се пред себе за да направат место за луѓето што го подигнале ова убаво градче на брговите на океанот. Самите кадри зборуваат за основното занимање на овие малезиски населени места. Колното острово Ланкави веќе фаќа чекор со големите мондански места. Новите урбанистички решенија вдолж неговиот брег му ја менуваат изворноста и природноста на овој остров му го менуваат неговиот лик. Ланкави денеска привлекува илјадници туристи од сите страни на светот. Доаѓаат тука на овие рајски острови и рајски да се чувствуваат.
Чистата вода, белите песочни плажи, джунглата и планината се доволен мотив да бидете дел од оваа убавина. Удобностите што ги нудат модерните хотелски капацитети и придружните објекти ви се на увид. Да не ве заморувам со непотребни коментари, погледајте сами. Дуријанот е национално овоше на Малезија. Тоа расте големо и го има на сите трапези на малезиците. Луѓето го јадат во големи количини, но има една мана. Додека не му ја расчеречеш утробата и додека не го извадиш она што е сладко, многу смрди. Па не се ни случајни предупредувањата ставени пред влезот на хотелите, не дуријан ве молам. Пред да заминам од Ланкави кон островот Пенанг, бисерот на Ориентот, да спомнам и еден куриозитет. На сите туристички мапи има обележано едно село кое е дел од туристичката понуда. Тоа е Бук Вилич или село на книгата. Имено, во ова село доаѓаат книги од целиот свет, од сите светски издавачки куќи. Има англиска, американска, јапонска, кинеска, француска куќа на книгата. Оригинално нема што. Ние не го видовме, бидејќи беше веќе ноќе, а нашата цел беше островот Пенанг. За островот Пенанг ќе зборувам кога ќе се раздени. Овие кадри се само увод во неговата раскошна убавина. Најпрвим, како што рече, ви ја представам старата градска малезиска куќа. Во неа се седи скрсновзе како што седев јас. Во куќата нема мебел, само придружни алати за работа. Овој разбој се вика панго и на него ткаат исклучиво мажи. Жените везат на дјерѓев. Така ја токмат невестинската и затовската облека. Куќите се со големи долапи, изрезбарени во дрво, со резби и со мотиви од богатата вегетација. Во градските куќи се свири и градска музика. Ни требаше ваков одмор со ваква музика, но ние моравме да излеземе. При излегувањето, ваква незгода ми се случуваше речиси на сите врати, заборавајќи го фактот дека малезиците се ниски по раст. Oh.
Джорджтаун е главен град на Пенанг. Затоа како настанал постои една легенда сврзана со англискиот бизнисмен Фрэнсис Лајт. Дали ќе верувате, е ваше, јас ќе ви ја раскажам. Имено во договор со султанот, англискиот бизнисмен пуштил глас дека низ джунглата фрлил големо количество на пари. Полакомени домородците да ги најдат парите, почнале да ја сечат джунглата и така направиле чист простор за да се издигне овај град на овај прекрасен бисер на Ориентот. Ова е историска тврдина од каде низ годините се бранило градското јадро. Додека ги следите овие кадри, да кажам неколку зборови за Джорджтаун, главниот град на Пенанг. Тој има околу 1.500.000 жители. Тој е синтеза на исток и запад, фасцинантна колекција на стари градби кои носат печат на колониалните влијанија во неговата историја. За да прошетам низ Джорджтаун имав неколку можности. Јас се решив за најефтината. Тоа ќе го сторам возејќи се по неговите булевари со прочената рикша. На неа се чувствував како мандарин. Најпрвин тргнав од кинеската четврт и стигнав до кинескиот будистички храм. Вниманието ни го привлече зачадената атмосфера, големите свеќи и мноштото верници. Тоа е еден од најстарите кинески храмови, изграден во 1800 година од една кинеска фамилија од најстарите имигранти. Тој е наречен храм на Божицата на милоста. Преку целата година е препон со следбеници кои тука се молат, се покајуваат, ја поцелуваат вербата кон Буда. Палат свеќи, така наречени Джастин, во различна големина и на различни места. Едни веруваат во Бога, а други свирејќи веруваат дека така ќе заработат за леп. Со рикшата и со низиниот возач Ханис стигнавме до два значајни будистички храмови изградени еден до друг. Едниот е во стилот на тајванската архитектура, другиот на бурманската. Храмот на Буда што лежи е еден од најраскошните верски објекти. Сите негови скулптури на божества и сцени од митологијата на Малезија се позлатени и се проценуваат на висока цена. Тука има чудесни сцени од будистичкото учење, ликовни решенија со големи потези и колорит во кои доминираат јарки и дречливи бои. Овој Буда во легната состојба има 33 метри должина и е меѓу најдолгите во овој дел на светот. Целото негово тело е облено со злато. Тоа што ја видовте само неговата глава не е виновен нашиот снимател Владо Јанески, туку будистичките свештеници што не ни допуштија да ја снимаме целата фигура. Како што реков, веднаш до него е бурманскиот будистички храм. Разликата е во тоа што овдека Буда е во стоечка позиција. Ова е трет будистички храм што го гледате, кинески, тајвански и бурмански. Навидум сите се исти, но во суштина имаат големи разлики. Тоа зависи од која школа се произлезени градителите. Но сите пленат со лирската насмевка и смиреността на статуите на Буда. Але, але, але!
Оваа колона на ученици што одеа и се враќа од училиштата ми даде можност да кажам и неколку зборови за образованието. Во Малезија бесплатно е средното образование. Во тоа се избира високошколска институција во која се партиципира зависно од професијата што студентите сакаат да ја стекнат. По завршувањето на студиите, во главно за сите има работа. Во Малезија има речиси над 1 милион странски работници. И покрај големиот просперитет на повеќе гостични азиски земји, има нешто што за јота не е променето. Тоа е начинот на јадење. Многу пати сме избегнувале да ги снимаме индокинезите како јадат. Но во Джорджтаун се уверивме дека не само што не се навредуваат, туку напротив им причинува задоволство. Тие го зачувале изворниот начин на исхрана, така со раце како што се хранеле нивните предци во Индијата. Си велам жените колку би сакале вакви мажи, барем нема да мијат чинија. Изворността е зачувани во народните игри што ги снимавме во културниот центар на Пенанг. Тие не презентира игри од сите 13 федерални републики на Малезија, од многу острови од зафрлените места на Борнео. Во нивната игра се препознава таинствениот живот на джунглата, воинствените игри на мажите, борбените движења со кои се демонстрира како да нападнеш, како да се одбраниш и како да останеш жив. Сите игри се придружени со ударачки инструменти што го сочинуваат оркестарот Гамелан, сличен на оној што го опишав при мојот престој во Бали. Во овој изворен блок ќе го погледнете најдобриот мајстор за правење на лули во Пенанг и една вештина за правење на цветиња од обоена пластика, еден вид на филигранско испреплетување на колоритноста. Под нежните прсти на девојчето цветињата добиваат лик како цвеќе од градината, од ливадата, од полето.
Сега ќе прошетаме крај морето, основното градско јадро што го изградиле англиските и португалските колонизатори. Градбите ќе ве подсетат на западноевропските градови, изградени кон крајот на минатиот и почетокот на овој век. Во тој дел на Джорджтаун доминира градскиот часовник, изграден во 1897 година и посветен на големиот јубилеј на кралицата Викторија. Тој го мери времето и го куси векот, затоа ние брзаме да ви доближиме што повеќе од добавините и спецификите на овој остров. Меѓу нив е и црквата Свети Ѓорѓи, изградена во 1818 година. Таа е најстара црква во градот, каде се наоѓа и мемориалниот споменик на првиот освојувач на Пенанг, капетанот Фрэнсис Лајт. Малезија е земја со многу лица, со многу национални групи, со многу религии. Во некои делови на Малезија доминира кинезите, во некои индиците, таите, бурманците. Сите тие се малезици и повеќето и припаѓаат на муслиманската вероисповед. Затоа и на Пенанг знаците на исламот се највидливи. Ова е една од најубавите џами во Джорджтаун и е една од најпосетените. Тука доаѓаат и лјаници верници од сите краишта на Пенанг да бидат дел од таа религиозна процесија што се изведува по неколку пати во денот. Доаѓаат болни по малку здравје, здрави по малку надеж и разочарани по малку верба. Џамијата Меџид Капитан им ги отвора низините поли. Во Малезија, впрочем како и во повеќето земји на Индокина, луѓето змијата ја сметат за свето животно. Таа е заштитена, влезена во источните митологии како божество. Затоа во Джорджтаун и направиле храм посветен на змиите. Храмот е изграден во 1850 година и во неговите олтари се врсолкаат еден вид змии отровници кои за чудо не касаат. На главата има црвена точка, како кај жените индики, што е знак за големата почит кон нив. Во мојот зацртан план, се да видам и се да допрам, стигнав во малото рибарско село Бату Маунг, расположено во подножјето на планината наречена Патека на Мајмуните. Беше утро, рибарите беа отиснати во океанот. На пристаништето не пречекаа само празните кајчиња, тивкиот чепот на водата и атмосфера која сугерира дека треба нешто да се случи, да се чека, да се надева. Во близина на селото се наоѓа на необична фарма на пеперуги. Додека стигнат рибарите, ние ќе бидеме во друштво со тие нежни и со убавина споредувани животни. Ова е најчудесната фарма што сум ја посетил. Ова е домот на 3000 пеперуги од 50 сорти. Тука во природен амбиент живее папионот, мормонот, синиот тигар, жолтиот лав, црниот монах, пеперугите од планината, од полето, од оризовите полиња. Тука се заедно во едно семејство под еден покрив, со иста храна, на исто поило, што се вели на иста копанка. Тие се воздух, тие се разлеани бои, тие се уметнички дела што ги создал никој друг туку природата. Тие наликуваат на цветиња, а цветињата на пеперуги, тие се рои што знае да се радува на животот. Нивниот шепот е немош, тие испуштаат воздишки, а не се слушаат, тие летаат, радувајќи се на црвенилото, на зеленилото, на водото. А ние се радуваме со нив.
Воодушевен, јас немав намера да прашам дали пеперугите од фармата се употребуваат за нешто друго. Доволно е што тие се употребуваат како гледка нас да ни биде убаво. Зарем не е доволно? На Пенанг има високо развиен туризам. Има најексклузивни хотели, бели песочни плажи и сино море. Посетителот може да ужива во сите благодети што ги нудат големите туристички компании што имаат своји седишта на овој остров. Се е со пари, само надежта дека ќе стигнеме до таму ефтино. Како што ви реков, вечерината, кога се враќаат рибарите повторно, ќе свратиме во рибарското село Бату Маунг да видиме што уловиле. Има неколку видови на рибарење во Малезија, но овој со мрежа е најефикасен. Уловот беше голем, а рибите мали. Те се сортираат, се чистат и се пакуваат. Моторџијата што ги транспортира од рибарскиот чамец до копното е толку брз што во една минута пренесува по 3 кошеви со улов. Зошто брза прашена со патничка? Затоа што, ако не брза, кога ќе стигне до чамецот, ќе му товарат 6 кошеви. Селото Бату Маунг се е во знакот на рибите, па и рибарите имаат право да се прошетаат на вечер кај туристичките населби, да се напија студен чај што се нуди вдолж улиците спакован во најлонски кеси. Луѓето во ова село се занимаваат и со една друга дејност, одгледуваат едно дрво кое се вика капок. Неговиот род е сличен на родот на памукот, па се употребува во индустријата за текстил. Тоа беше Пенанг, а јас се подготвувам да заминам на Борнео во Сабах, една од двете републики што се на Борнео, а се дел од Малезија. Таквата желба ја подсилија и витешките игри од Сабах, во кои учествувам и јас, што ги видов во културниот центар на Пенанг, значи одам на Борнео. Главниот град на Сабах е Кота Кинабалу. Тој е нов град и може да се рече дека е град без историја. Подигнат е кон крајот на Првата светска војна. Пред тоа бил само една мала населба на колци, која денеска изгледа една голема депонија. Пред да му го пресечат морето, пред цивилизацијата да навезе во нивната душа, во нивната суштина, луѓето од оваа населба на колци, вика на Кинабалу, сигурно не предпоставувале дека треба да се најде соодветно место за пластиката, порцеланот, стаклото. Веќе 50-тина години нивниот живот е неприроден, дали тие изгледат како струпна работна Кота Кинабалу или градот изгледа како привезок на нивната култура. Како и да е, тука живее едно од 30-те племиња што живеат на Сабах, кои зборуваат 90 диалекти и кои често не се разбираат меѓусебно. Престојот во оваа населба и контактите со жителите беа големо откритие, но атмосферата беше неподнослива.
Потоки на Бало е град со околу 300.000 жители. Тука се присутни сите светски познати компании, а има и најпознати светски хотели. Пред да почнам да се качувам кон врвот Кинабалу, еве една идеја за гостителите. Ова е јапонски ресторант, наменет исклучиво за деца. Возот доаѓа од кујната, поминува крај масите, препон со неразновидно јадење. Децата, радосни, земаат од јадењето, а сензорот ги регистрира кој што зел и кој колку зел. Ресторанот е дел од детската фантазија. За државата Сабах се вели дека е рајот на Борнео. Сабах значи земја под ветровите, бидејќи никогаш низиниот брег не е изложен на тајфуни и нема никакви климатски пореметувања. Планината Кинабалу е висока околу 4100 метри и е еден од највисоките врвови на Југоисточна Азија. Домородците ја викаат планина каде заминуваат духовите. Незината убавина е привлечна за многу туристи од светот, планинари, екологисти, географичари. Низ джунглите на Борнео има уникатни видови на животни и растенија, што привлекуваат многу научници, антрополози, ботаничари да го истражуваат незиното богатство. Познат е орангутанот, наречен човекот од Борнео, и джиновските цветови и растенија, што не успеавме да ги снимиме, бидејќи до нив се стигнува по долго пешачење. Сабах е единствена земја во која има околу 30 различни раси и над 90 диалекти. Секоја група има своја култура, своји традиции. Во 1.700.000 жители доминира групата Катазандузу. Тие се производители на ориз. Нивните верувања се упатени исклучиво кон земјоделската работа и обичаите сврзани со тоа. Имаат женски свештеници кои се нарекуваат бобохисти и тие секојаш управуваат со ритуалите. Племето Моруто, кое живее низ джунглите на Борнео, беше пред нас. Куќите во кои живеат се нарекуваат долги куќи и во них живеат неколку генерации. Сите куќи на Сабах се на колци. Животот е толку поедноставен што се забележува и од кадрите снимени во внатрешноста на куќата. Еден вид кујна, еден вид спална, еден вид дневна, еден вид куќа. Тие се ловци, нивните стрелачки вештини се надалеку познати. Нив ги среќаваме по патот за селото Тамбунан, ги среќаваме така, мирни, релаксирани и среќни. Господ дал јадење во изобилство. Планината Кинабалу или дом на духовите останува за нас, остануваат впечатоците на едно големо, неповторливо доживување. Ноќта е пред нас, а пред нас и ноќниот маркет, едно од најпосетените места во градот Кота Кинабалу. Ноќе се продава, ноќе се купува, ноќе се јаде, ноќе се мерка, ноќе се љуби, ноќе се шверцува, ноќе се плаче, ноќе се смее, ноќе се препродава и ноќе можат да те прелажат за продадениот квалитет.
Yes? Night market? This is the night market in Cincinnati. Oh. That's fine. Ноќе се шие за да не можеш да го забележиш работ и да не се чудиш дента зошто се отпрал. Ноќта има свои закони, а дента не стигна во еден од најспектакуларните будистички храмови на островот Пенанг. Ова величествена градба стои на ридот Аер Итон. Ова е Кех Лок Си Темпо, еден од најголемите будистички храмови во Југоисточна Азија. Луѓето го нарекле храм на 10.000 буди. 10.000 буди во блажена состојба, со карактеристичниот крст белек на будистичкото верување, под страите на ова светилиште му ја чуваат светоста. Десет години илјаници работници го токмеле ова архитектонско дело, сакајќи да создадат храм, чија убавина не ќе може да се споредува со друга. Милиони верници секоја година, не само од Малезија, туку од цела Југоисточна Азија, доаѓаат во неговите раскошни пазови да медитираат, да учат, да се надеваат. Рацете да му се позлатат на мајсторите, што знаеле на земјата да го остават својот талент, на кој ние му се восхитуваме. Будистичките свештеници се спокојни, а надвор се топни небе. Од ненадеж, како од кобли, небото се истори над храмот Кех Лок Син. Се спои небото и земјата. Дождот го испак на неговото лице, ја збогати таа градителска поема. Надвор врне, а врне, според старомакедонскиот јазик, значи се враќа, значи се врна, се врати, значи дождот се врати на мајката земја, како се, според будистичкото верување, што се враќа кон првобитната состојба. Ние видовме Малезија и нејзините илјада лица.